Поголемиот број успешни проекти во изминатиот период, Општина Зрновци веќе има подготвено програма за реализација на нови, кои овој пат се насочени кон ефектуирање на природните реткости на планината Плачковица. Поконкретно, со средства во износ од 20.000 долари, кои ги обезбедува UNDP и преку Центарот за развој на Источниот плански регион, ќе се изработуваат проекти во рамките на живописната клисура на Зрновска река. Овде се работи, значи, за еден комплет проекти кои што ќе го носат името уредување на реката, кањонот на реката Зрновка, односно туристичките потенцијали по кањонот на реката Зрновка. Значи, овде е предвидено сите оние проекти кои што ги имаме ставено во новата изборна програма, која што ќе биде изборна програма на општината, да бидат опфатени, значи, еден голем број на проекти кои што ќе ги понудат сите оние туристички содржини кои што ги поседува кањонот на реката Зрновка. Очекувам дека навистина во текот на следните години дел од овие проекти ќе бидат реализирани и навистина ќе добиеме едно атрактивно и многу убаво место по кањонот на реката Зрновка, односно ќе го привлечеме вниманието на туристите, и на домашни туристи, меѓутоа исто така и на странските туристи. Клисурата располага со исклучително атрактивни содржини, кои со соодветно уредување и приближување до туристите може да ѝ донесат додатни бенефити на општината. Се работи навистина за еден прекрасен кањон кој што изобилува со огромен број на пештери, огромен број на природни базенти, огромен број на ледени кои што се погодни за пикници, за викенди, за одмори и за рекреација. Исто така, значи, овде се наоѓаат огромен број на трим патеки кои што навистина ќе претставуваат едно место каде што ќе можат граѓаните, меѓутоа исто така и туристите, значи, постојано да рекреираат и да уживаат во самата природа. Дека туристичките перспективи на општина Зрновци се реални, зборуваат постоечките археолошки локалитети, манастирите и црквите, огромниот интерес што го предизвика појавувањето на Света Петка на една фотографија, недопрената природа и редица други раритети, кои доколку соодветно се промовираат може да привлечат голем број туристи од земјава и од странство.